Утре не очекува променливо облачно време, така што ќе има и сончеви периоди. Па во текот на утрешниот ден ќе имаме релативно пријатна временска состојба. Ќе биде ветровито, умерен, повремено и засилен ветер од северен правец, кој ќе услови пад на дневната температура за некој степен, така што во текот на денот ќе се чувствува и нешто посвежо во некои делови од земјава. Во Скопје утре очекуваме максимум до 15 степени, како и во Куманово и Велес, Титово 14, Гостивар 13, Маврово наутро 5, овде со дневна температура до 9 степени. Крушево максимум до 11, Прилеп и Притор 13, во Дебар, Охрид и Битола и таму ќе биде променливо облачно, ќе има и сончеви периоди, овде дневната температура до 14 степени. Евгелија и Дојран 18 и овде за некои 3 до 4 степени пониска дневна температура во споредба со денешната, но ќе биде пријатно во текот на денот. Струмица и Демиркапија 16, Кавадарци 17, Радовиш утре максимум до 15 степени, како и во Виница и Свети Николе. Штип утре 16, Крива Паланка 14, Берово наутро 5, овде дневна температура до 12 степени. Од понеделник па натаму продолжува периодот на стабилна временска состојба со сончеви периоди, ќе биде нешто посвежо, всушност во утринските часови и студено, особено во вторник и среда, кога на секаде температурата ќе се движи околу нула, поточно во интервал од минус 3 до 5 степени во вторник. А дневната во благо покачување во вторник до 17, во среда максимум од 12 до 18 степени. Останете на Телма и пријатно!